Штипските средни училишта деновиве ги отвараат вратите на идните средношколци. Според податоците од Одделението за образование на Општина Штип, годинава завршуваат 403 деветооделенци, кои треба да изберат меѓу петте средни училишта во Штип. Заменик директорот на Гимназијата Славчо Стоименски Тања Кокотова денеска најави дека на 2 јуни, в петок, организираат отворен ден во гимназијата, за да им презентираат на идните средношколци какво образование ќе им понудат во наредните 4 години. На 2 јуни, во петок, ќе има отворен ден за сите деветооделенци од 9 до 14 часот, нека повелат во гимназијата, поодблиску да се запознаат со условите за работа, со наставниот кадар со кој што располагаме, со сѐ она што ги интересира, за кое што имаат прашања и дилеми во врска со гимназиското реформирано образование. Впрочем, тоа им беше на нив кажано и на презентациите, кои што изминатата недела се реализираа во сите училишта. Во сите средни училишта првото пријавување и запишување на учениците во јунскиот уписен рок се реализира на 28 и 29 јуни. Резултатите од запишувањето и слободните места ќе се објават на 30 јуни. Второто пријавување во истиот уписен рок е на 5 јули.